Во Основното училиште „Кочо Рацин“ во Прилеп се одржа финалето на Државната олимпијада по германски јазик за учениците од основните училишта, каде што учествуваа над 200 ученици од цела Македонија, од шесто до девето одделение. Наставниците по германски јазик потенцираа дека токму овој јазик станува сѐ поатрактивен кај учениците, затоа што во иднина тој им нуди убави можности, како во однос на студирањето, така и во однос на предноста на пазарот на труд, како во Македонија, така и во странство. Ако ја видиме бројката, сама по себе бројката доволно зборува колку германскиот јазик е омилен предмет. Можам да речам, е еден меѓу најомилените предмети кај учениците и од основно и од средно образование, земајќи го во предвид фактот кои сѐ можности, кои сѐ врати ги нуди германскиот јазик и кои сѐ можности и врати им ги отвара на учениците во понатамошниот живот. Значи, изучувајќи го германскиот јазик, тие не само што стануваат побогати, туку си ги отвараат шансите, вратите, прозорците кон светот за студии во Германија, во Австрија, значи во Швајцарија, на било кој универзитет од германско говорно подрачје, но и си ги отвараат, си ги зголемуваат шансите на пазарот на работна сила, не само во Европа, пред сѐ кај нас во Македонија тука. Учениците кои што беа дел од натпреварот велат дека од мали нозе го сакаат овој јазик и го изучуваат. Според нив, за разлика од англискиот, можеби бил малку потежок за изучување, но сепак не е пречка која што не може да се совлада доколку се сака. Јас го сакам германскиот јазик бидејќи е многу забавен за учење. Ми се свиѓаат сите падежи и искрено многу ми се свиѓа кога го зборам јазикот. Дали е тежок? Па, на почетокот е, но кога ќе ја сфатиш граматиката, лесно е. Па ме привлекува неговиот звук, неговите зборови, јазикот ми е баш убав. Германскиот јазик од секогаш мене ми бил како хоби, многу сум сакала да изучувам јазици, па многу имав желба да го учам германскиот јазик и поради тоа сакав да продолжам да одам на натпревари и да бидам поуспешна. Германскиот јазик од мала, од забава со моите другарки од улицата, почнавме да го изучуваме, па така се изразив да имам желба кон него и продолжив да одам кон натпревари и да се усовршувам во тоа. Ако во Прилеп се одржа финалето за основците, финалето пак во Државната олимпијада за средношколци за германски јазик се одржа во гимназијата „Ѓорѓи Димитров“ во Скопје.